Questo uomo sapranno va alla gente ce l'ha. E sul mondo sprema Ramadan. Hadith Bukhari. Hadith Bukhari. Hadith Qudsi. Lekum Allah Azza wa Jalla. Thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah. Protiv trojca, na sudnji den ja s čim vidam sopernik, ja s čim izlazam kako protivnik, da se raspravam i da go dobijam hakot. Allah će mi čeranu sopernik. Omen kutu ene hasmuhu fa kad hasamtu. A protiv kogo ja s vidam sopernik, znači parničar, znači na sud od 20. Obvinitelj i tuženju. Pa komu vika ja vidam protivnik na sud, a to na sudnji den, da znaje дека тој ќе биде поразен. И еден од нив кој е ва раджулун истаџара аџир фастауфа минху амелу ва лам юфа аџрахум. И човек земе човек, позајми човек, го викне некој човек, вели изврши ова работа. И овој човек ја изврши таа работа со која се го даде комплетно како што треба, како што му договор. Работникот ја изврши работата, а газдата не му го исплати хакот. Работникот ја изврши работата, а газдата не му го исплати трудот. Па тој на судниот ден ќе дојде пред Аллах Джелле Джалалу и истовремено паралелно со Аллах Джелле Джалалу ќе влезе во расправа и да ги расчиста сметките зошто не му го платил хакот. Кажува еден шејх, дес во една од джамиите во Мека. Вика, знам човек кој земал еден работник од тие земји посиромашни, како Бангладеш, Индија, Шри-Ланка, Пакистан и слично. Газдава, како фирмаш, му дал кефир, се вика наравски, значи гаранција, значи виза, да дојде да работи при него. И работи работников еден месец, два, три, овој не му дава плата. Не му дава плата. И ја оди кај него и слушам, ја работам толку време. Имам дома жена, имам деца, имам трошкови. Дај ми го хакот. И овој му вели, ка бегај таму, вика. Вика да знаеш, ќе пуштам лепа против тебе, а да оди ако сакаш го чаде моли се. Значи, кога викаме моли се на арабски, значи, ако сакаш, оди го чаде и таму пушти клетва против мене. Ароганција, вообразеност. Оди во чаве пушти пјетва. Не ли може никој ништо? Валлахи билляхи, овој работник, отиде в истина по кај чаве и пушти пјетва. Пушти пјетва против тој газден, тој шеф. Не помина долго време, овој човек пушти ова болест, која го фрли во болница, во постела, неподвижен. Кога научи работникот, отиде да му посети, овој само што го види му рече, сигурно оваа болест е од твојата клетва. Да, рече. Ти рече да ти пуштам клетва и тоа покрај чаве, и да збеку чаве и пушти клетва против тебе. Рече, Хаман, чини ми халал, а на синоите им нареди да му го исплатат хакот и така и се случи. На вистина, зумот спрема работникот е голем. Пекаме со Аллаху алейхи ва саллем во хадис Ибн Маџе, хадис сахих, вели аъту аджира хакаху кабла ан јуфа аркаху. Дајте му го хакот на работникот, на наемникот, пред да му се исуши потта од чело. Затоа, драги браќа, зулумот има многу форми. Посебно зулум во хакот на човекот.